Драго ми е за дадената можност да говорам на денешниот собир, кој е како резултати на една дебата и академски диалог кој го водиме во македонското општество, кој заедно со филозофскиот факултет го имавме како академски диалози за општествените промени пред и по Украина, затоа што оваа тема е нужно потребна да ја говориме во македонската јавност заради пред се првичната поделеност на македонското ткиво кое имавме на почетокот. Дозволете ми на почетокот да искажам длабок почит кон цивилните и воените жртви во војната во Украина и да се поклонам на изразената пожртвуваност на украинскиот народ и вооружените сили на Украина во одбрана на територијалниот интегритет и суверенитет на Украина. И особено е важно што во клучните моменти мојата држава, нашите граѓани застанаа за заложбите за целосна поддршка на територијалниот интегритет и суверенитет и сме дел од оваа коалиција за поддршка на Украина. Употребата на мерки и механизми од минатиот век доведоа до војната од Руската Федерација на Европскиот континент и агресијата на независна и суверена држава и ја поттикна поделбата од дебатата и дилемата кај секој граѓанин, вклучително во академската заедница, дали треба да се преиспитаат или надоградат некои од постојните концепти на меѓународен план и дома. На едно ниво, оваа криза, односно овој воена агресија, дефинитивно може да се нарече и колонијална војна, особено кога се гледа како Русија се обидува да ја врати својата позиција во Украина. Јас, вие, сите во оваа сала денеска, а верувам и надвор од неа, не постои човек кој е против војната. Тоа ме прави силен дека современите вредности на живење не се поразени, но после толку загинати милиони бегалци кои ги напуштија своите домови, постои дилема и се уште постојат луѓе кои се одлучуваат да шепотат нисходниците или да мрморат во своите кругови, или да се прашуваат на која страна сме ние од оваа војна, или пак замислете пред неколку месеци не прашуваа зошто одржуваме академски дебати за обществените промени во Украина. Зарем постои се уште дилема и избор меѓу војната и мирот? Почитувани пријатели, многу е важно што една година од овој датум кој ќе не опоменува, во историјата ќе не пече и боли, за среќа падна големиот руски мит дека Украина и Киев ќе се освојат за 15 дена. Се сеќаваме дека специјалната руска операција требаше да заврши за 72 часа. Големата руска армија не ја извојува победата во изминатите 12 месеци. Значи, нема дилема дека Украина ќе ја зачува својата територија. Украина има силна волја да ги ослободи своите територии, секако со западната помош и заедничка коалиција. Не се работи само за оружје, зашто Украина добива целокупна и финансиска помош секој месец од сите нас, дел од коалицијата. Русија денеска, после една година, ќе се обиде да предизвика нови кризи во Европа и на Балканот и да го дефокусира европското внимание. Сега сме далеку, за жал, од мирно решение на воената агресија на Русија врз Украина. И, за жал, ќе имаме замрзнат конфликт на европскиот континент уште подолг временски период. Најважно е на почетокот, но и сега да не дојде до директен воен конфликт помеѓу Русија и Северноатлантската алијанса, бидејќи тоа ќе значи нова светска војна. Воедно сите тие воени судири што се на територијата на Украина не би смеело да се прелеат на соседните држави. Почитувани дами и господа, драги пријатели, дали Европа можеше да направи се да не дојде до војната во Украина? Дали Европа се обиде да преговара па макар и 1000 години, за да не војува ниту еден ден на европскиот континент? Сега кога конфликтот е во ек и знаеме дека насилството раѓа насилство, кој воопшто ќе ги помири страните и кога? И украинците,
но и русите во наредните 10 години најмалку ќе имаат нормален живот или барем не онаков каков што имале. Ни европските народи во блиска иднина нема да имаат живот онаков каков што имаа, а за се ова е виновен рускиот председател Владимир Путин и одговорноста за европскиот континент треба да се побара кај него и ние сплотено да останеме и понатаму. Затоа што во војната реално во Украина ја трансформираше и Европската унија, дури ако војната во Украина заврши утре, нема да има вистински мир во Европа. Особено е важно што во следните неколку години меѓународните односи ќе бидат обликувани од два фактора, а тоа е геополитиката и владеењето на правото. Украинската војна ја зајакна геополитичка Европа, но дали и демократската и либерална Европа. Но многу е важно што не успеа планот на рускиот председател Путин да ги подели европејците и да го ослабне американското присуство и влијание во Европа. Руската инвазија на Украина ја промени политичката географија на Европа, поместувајќи го центарот на гравитација на исток. Централна Европа доби ново значење и поделба исток-запад доби нова инкарнација. Заради тоа сметам дека повеќе од потребно денес на Европа е потребно присуството на Соединетите Американски држави и особено е важно да се задржи стратешкото партнерство на нашата држава со Соединетите Американски држави и нас пред европеизација, особено во делот на безбедносниот сегмент, ни треба американизација на просторот на Западниот Балкан. Особено би сакал денес да нагласам дека треба се да направиме дополнително да не се раслојува македонското национално и обштествено ткиво, зашто и така сме поделени по многу политички и обштествени основи. Особено е добро што сите релевантни политички партии се со единствен став за актуелната руска воена агресија врз Украина и овде нема простор за домашен политички мегдан. Нема потреба од нова поделба на русофили и русофоби. Тоа е лажна дилема, како резултат од синдромот од минатото, па почната врска и рецидивите од службите од пред македонската независност. Денес да се изјаснуваш меѓу војната и мирот е едноставно неразумно. Воедно, економската безбедност на државата е пред сериозни предизвици и истата може да биде сериозно загрозена, доколку навреме не се справуваме со обидите за ширење на лажни вести, хибридни закани, асиметрични ризици против законските активности и координирано делување на безбедносно разузнавачката заедница, власта, но и бизнис заедницата. Воените случувања и состојбата во регионот и нашето обкружување отвори голем број на прозорци на можности кои се користат против нашите интереси. На Западниот Балкан во моментов веројатно не му се заканува нова војна со тешко вооружување и опрема, како што тоа го гледаме во Украина, но Балканот и Република Северна Македонија се втурнати во хибридна војна, каде сме таргетирани на потикнување на изолирани безбедностни инциденти и политичка дестабилизација на повеќе држави во регионот поради отворените прашања кои постојат овде во Западниот Балкан. Каде Македонија е денес? Имаме поскап живот, висок животен стандард, посакуваме социјална несигурност, скапи енергенси, храна и ако отидеме на бензинска станица, ако отидеме да купиме во маркет, за сите овие бран на покачување, едноставно треба да се присетиме на причината на оваа војна, тоа е сликата пред нас да биде Владимир Путин. Дали се уште после една година постои дилема, дури кај некои од професорите, ајде, граѓаните општо може да не разбираат многу прашања, дека сме избрале страна. Страни овде не постојат, затоа што едноставно изборот повторно на гласово меѓу војната и мирот е едноставен. И многу е важна улогата на Соединетите Американски држави, на Балканот и во Европа. Денес не може да се исклучи можноста за руско иницирање на нови кризи на Балканот и ќе се обиде Руската Федерација да отвори нови бројни политички и безбедностни прашања и на Балканот и во Европа и на тој начин да го дефокусира вниманието.
состојбата во Босна и Херцеговина е толку комплицирана, што се уште постои страв дека може да биде новото балканско буребарут. Победата на европските сили во Босна и Херцеговина е добра вест за Балканот, но проблемот останува бидејќи Република Српска е под отворена врата за руски продор и влијание. Црна Гора и бројните политички непознаници таму создаваат неизвестност, иако таа држава е земја членка на НАТО. Косово не е оправдување за, како што велат, грешната политика на меѓународната заедница и барање оправдување за ова што денес ни се случува. Косово не е монета за подкусурување и од неизе треба да изградиме заеднички, како добро соседи, стабилна држава со која сите економски ќе соработуваме, без политички таа тема да истата се злоупотребува. Во однос на победата на Украина, особено е важно сите членови на коалицијата, сите земји членки на НАТО да продолжат со војната помош со вооружување и опрема пред се од Соединетите Американски држави, Велика Британија и другите западни земји, за на крајот да победат западните европски демократи. За жал со оружје, но на крајот Украина е таа што ја брани собствената територија. И особено, какви сценарија ни престојат во последна година од војната, и најважно е пред се, не случајно велам, за поздравување е враќањето на САД на Балканот и нивниот проактивен однос кон отворените прашања. Тоа е како рефлектор. Едноставно, само кога делуваат САД и Европа заеднички на Балканот, може да се решат бројните отворени прашања. Затоа што САД имаат комплексна политика кон Балканот и американската надворешна политика е, како што реков, рефлектор и ниту еден проблем на Балканот не ќе беше решен во последните три децени, ако не беше синхронизираната политика на САД и Европа. Затоа за стабилноста на трансатлантската заедница, важната е кохезијата меѓу земите членки. Првото можно сценарио е дали е последна година и понатаму промена возможна внатре во Русија. Се разбира, за жал, заради режимското владење невозможно. Дали е можно дипломатско решение на руско украинската војна. За жал, исто така, заради немањето на кредибилност како фактор меѓународен кој може да настапи на сцената, прифатен од двете страни, исто така дипломатското решение во овој момент е недостижно. Дали е можна европска војна доколку се вклучи НАТО во директен конфликт? За среќа ова можност е далеко од реалност. Блиц операцијата, односно воените агресии, ако продолжи офанзивно во пролетниот период да се постигне поголем успех од страна на Руската Федерација, се разбира, заради доторот и подобрувањето значајно на положбата на украинската страна, се разбира, не е возможно. И за жал, долга војна со тенденција на замрзнат конфликт, ќе гледаме уште долго на европскиот континент. На крајот сакам да испратам порака, дека особено сите ние, луѓе од академската заедница, од невладиниот сектор, имаме сериозен проблем овде дома, од хибридните и асиметрични закани. Нужно е потребно да ја поддржиме политиката на поддршка на нашата држава за Украина, но ние имаме проблем дома. Особено имаме проблем со малите путиновци, кои се сериозен проблем за креирањето на јавното мислење и се посебно силни кога се зад тастатурата, кога едноставно не повикуваат да не продаваме лажни вести и патриотизам, но напротив, и Македонија се брани во Украина и затоа ние здружено, малите путиновци кои сте овде меѓу нас и на Западниот Балкан, треба да ги победиме и тоа само со вистината. И воедно сметам дека многу е важно да продолжи кохезијата и заедничкото делување на НАТО и Европската Унија, што е особено важно бидејќи воената агресија на Русија сосема спротивното го постигна, ги сплоти и обедини земите членки на НАТО и особено оно што беше невозможно. Во еден глас, како така да говорат земите од Европската Унија, бидејќи значајно потврлија во делот на, пример, ковид-пандемијата. Украина и украинскиот народ, 365 дена, водеа битка, наша битка за слободата, демократијата и цивилните вредности. Ние и Западот треба да ја платиме цената.
затоа што изборот е да живееме во цивилизацијски модел кој го избравме и единствено нема враќање назад. И посакувам успех на фондацијата во понатамошното организирање на вакви собери и верувам дека се во ова што го говорам и мојот песимизам нема да биде вистина и ќе посакаме што побрзо мир и победа на Украина. Ви благодарам.